трпили обштинашти политички поени од страна на централната власт. Предходните неколку денови на настани на кои присуствуваше председателот на владата Димитар Ковачевски, како и увидот на брана на река Отиња од страна на министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, првиот човек на општина Штип не беше присутен. Според Јорданов од централната власт, Штип ги добил само патарините на автопатот Штип-Миладиновци. Не само јас, таков впечаток добиваат и граѓаните на општина Штип, затоа што еве овие неколку години Штипјани се ограничени со државни средства и ресурси затоа што е прекинато финансирањето на изградбата на клиничката болница во Штип, а од годините наназад беше намалена динамиката на градба на клиничката болница. Универзитетот Гоце Делчев исто така има намалено финансирање од државата. Во последно време гледаме дека проектите кои што се финансирани од централната власт, а се наменети за Штип, се ограничуваат со финансиски средства. Ова што го добивме од Министерството за култура за одржување и финансирање на фестивалот Маквест исто така потврда за ова. Единствено нешто што добивме од централната власт е поставување на две нови патарени на автопатот Штип-Миладиновци. Дополнително на ова Јорданов додаде дека целта на централната власт е да создаде проблеми во работењето на локалната власт во општина Штип. Очигледно намерата на централната власт да создаде проблем во функционирањето на локалната самуправа во Штип, за да не се реализираат одредени проекти кои што ги заслужуваат Штипјани. Но и покрај овој однос и овој начин на кој што централната власт се однесува кон Штип, јас сум убеден дека ќе ги изменаджираме сите овие проблеми, граѓаните ќе добијат проекти оваа година како никогаш досега, Штип ќе се гради и најавувам градежна експанзија, но исто така и другите настани во делот на спортот, на културата ќе бидат запазени и ќе бидат финансирани од страна на општина Штип, а ќе ги скратиме сите нерационални трошоци кои што во минатото биле издавани од страна на буџетот како репрезентации, трошоци за службени возила, трошоци за угостителски услуги и слично. Капиталните проекти ќе продолжат со реализација, дециден беше Јорданов, додавајќи дека средства ќе се обезбедат за сите предвидени проекти.